Почитувани, во изминативе денови презентиравме како Љупчо Дон Николовски се однесувал со народните пари, расфрлајќи државни средства за лични уживања, кога во исто време можел да биде поекономичен и да заштеди. Дон Николовски за времето додека бил министер во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство потрошил 16.000 евра за кафејани и ресторани, а во исто време земјоделските производи на нашите земјоделци скапувале по нивите затоа што немале пласман. Од сите сознанија кои ги имаме се доаѓа до заклучок дека Дон Николовски поголем дел од времето го поминувал на патувања и репрезентации во кафејани, отколку да биде на терен и да ги решава проблемите на земјоделците. И наместо да најде начин како да исплати над 50 милиони евра за останати субвенции на земјоделците, тој се шетал низ Европа и САД. И на ниту едно патување не избрал економичен хотел, а карти се плаќани по неколку стотини евра, во исто време се трупале долгови кон земјоделците. Дон Николовски и СДС раскалашано се однесувале со парите на граѓаните, неодговорното трошење резултираше со ограбена држава и голем број нерешени проблеми. Ваквото однесување веќе никогаш нема да биде пракса, а за Дон Николовски ќе има одговорност за сите злоупотреби. Ви благодарам, доколку имате прашања, повелете. Благодарам.